Пролетниот развој на пчелите и новите методи во пчеларството беше една од главните теми на разговор помеѓу пчеларите од Каменичко, кои во рамки на организираното предавање од страна на пчеларското здружение ЕКОКАММЕД ги споделија искуствата во однос на влијанијата на климатските промени врз пчелните семејства. Климатските промени и овде се осеќаат, збунете и ние и пчелите, и се трудиме да го постигнеме и со науката, и со практичната дејност, да им кажеме на луѓето што треба да се работи. Денеска конкретно темата беше пролетниот развој и ројдбената состојба на пчелите. Нашето здружение, како и порано и така и во иднина, ќе организира повеќе такви настани, се со цел да го развиваме пчеларството во Македонска Каменица, пчеларите да дојдат до нови искуства, до нови знаења. Пчелите изминатата година најмногу беа погодени од мразот, а штетите кои ги бројат пчеларите во голема мера се слични како и оние кај земјоделските култури кои беа оштетени. Ова година мразот не донесе доста незгоди и оштетени сме и ние пчеларите како и земјоделците, исто ова е дел од земјоделска дејност. Се надевам че добиеме помош и субвенции што поврзо. Како перспектива на источниот регион, пчеларите го посочија еколошкиот мед кој надалеку е познат по својот квалитет. Еколошкиот мед е перспектива на источниот регион, бидејќи немаме ни загадување, ни фабрики. Евентуално ќе им помогне и за економскиот развој на луѓето да се снајдат во состојба. Затоа во иднина ќе повикаме и стручни лица од околните општини, да почнеме да го произведуваме и млатичниот меч, пчелниот отров, прополисот, кои што имаат доста висока цена на берзата на пчелни производи. Здружението ЕКОКАММЕД од Македонска Каменица, кој број моментално 60 членови, иднината ја гледа и во поттикнувањето на младите да почнат да се занимаваат со пчеларство. Во наредниот период имаме уште многу активности, многу проекти. Имаме проект за доделување на пчелни семејства на млади пчелари кои ќе се пријават кај нас. Повикот ќе биде отворен за една недела, значи сите ќе добијат по една пчела, ќе бидат повикани на обука, така што ќе ги шириме нашето членство и пчеларството во Македонска Каменица. Инаку настанот кој се одржа во Македонска Каменица финансиски беше подржан од градоначалникот и Советот на Општина Македонска Каменица.